Мојата стихотворба се вика Песна за Велигден. Велигден е голем ден, христијаните го слават и големи свечености прават. На Вели четврток јајца се бојат, на Вели петок луѓе пред одрот на Господ стојат. Мојата песна се вика Велигденска песна. Наутро во часот ран, градот е пред мене в сјај. Голем празник Велигден дојде во мојот крај. Јајце црвено во домовите, масике закити. Сара и Анастасија се две од десетината наградени учесници на конкурсот кој Штипската библиотека го распиша по повод 23 април, Светскиот ден на книгата и авторското право. Годинава учесниците твореа на тема Велигден низ моите очи. На овој конкурс се натпреваруваа учениците од основните, средните училишта и возрасни, значи натпреварот беше во три категории, од прво до пето, од шесто до девето одделение и категорија на возрасни. Пристигнаа над 100 творби, најголемиот дел се 50 во категоријата во најмалите. Доделувањето на наградите е почеток на низата манифестации кои библиотеката ги организира во чест на 4 мај, денот на загинувањето на Гоце Делчев. На 6 следува промоција на книга од Трајан Ристевски, која што е инаку проект од издавачката дејност и финансиски поддржан од Министерството за култура. На 9 веќе започнуваме, како што најавивме, со организирање на ликовна колонија, а исто така ќе имаме посета на делегација од Стражица. На 10 мај имаме низа активности, ќе се одржи предавање за пребарување на базите на ЕПСКО. Дел од овие манифестации се традиционални, додека некои библиотеката ги организира за прв пат.